Борачите на боречки од клуб Балканец изминати од викенд настапија на меѓународниот турнир Трофеј шампиони боречки легенди во Радовиш, каде ги постигнаа следниве резултати. Во категорија 61 килограм Стојанче Стојков го освои второто место, 88 Јован Стефанов второ место, 110 килограми Андреј Трајчов второ место. Во категорија 35 килограми Христијан Нацев трето место, 57 килограми Стефан Стојков трето место и 110 килограми Илија Нацев трето место. Инаку на меѓународниот турнир Куп Неврокоп во Гоце Делчев, Бугарија, за девојчиња родени 2014 година во категорија до 28 килограми Теона Ѓурова го освои второто место.